Важно е да се нагласи дека изборите сами по себе не се крај на процесот, тие се важен и неопходен чекор, меѓутоа следниот чекор е формирање на нова влада, што е можно поскоро. Има многу предизвици, има многу економски, безбедносни предизвици, има можности за соработка во регионот. Важно е новата влада да се формира на солидна, широка основа и да ја следи европската перспектива. Нема да даваме совети на било која партија како понатаму да продолжи со своите активности, но сите треба да бидат свесни за сопствената одговорност. Сега се работи за интересите на државата, интересите на граѓаните. Мнозинството на граѓаните се обединети околу европската перспектива. Тоа значи многу предизвици во иднината, меѓутоа тоа значи и донесување на многу одлуки, а целта, крајната цел е подобрување на условите за живот во земјата, подобрување на сите перспективи. Колку што порано се формира влада, толку ќе биде подобро. Мислам дека нема време за губење. Ова ќе биде мојата порака. Конечно, кога зборуваме за демократија, владеење на право, суверенитет, тоа мораме самостојно да го направиме. Тоа значи дека земјата сама мора да одлучи. Политичарите на оваа земја мора да одлучат, да ја донесат конечната одлука, треба да бидат свесни дека ни требаат соговорници кои се залагаат за европската перспектива и кои може да ни гарантираат дека можеме заедно да тргнеме на овој пат во следните години, патот кон европската интеграција. Ова е одлучувачко значење и не треба да се губи време.